Здраво, се викам Станиша Вејковик и тренер сум по предметот физика, како и предметите астрономија и астрофизика во програмот Мали и возрастни гениалци. Во нашиот програм се вклучени ученици од основното и средното образование, значи од возраст од 7 па до 18 години. Секој што сака да ги продлабочи своите знаења, своите умења, како математички, така и информативни за астрономијата, за физиката, за астрофизиката, е добро и дојден во нашиот програм. Инаку, токму астрономијата е таа, значи, моја љубов што мене ме натера пред 20-тина години, значи да ја напуштам нашата земја и да изучувам астрономијата во еден од најпознатите универзитети во светот, тоа е Универзитетот Харвард во Соединетите Американски држави. Од кога дипломирав таму, се вратив во Македонија и еве веќе 12 години како сум професор по физика во Средното училиште Јахе Кемал, а од оваа година и во новоформираната математичко-информатичка гимназија во Скопје. Сум бил исто така и лидер на македонските делегации од ученици кои ја представувале нашата земја на светските олимпијади по физика, астрономија и астрофизика. Значи, тие се олимпијади во решавање на задачи. Од овие област се користи и математиката и токму во овој програм на мали возрастни гениалци, значи со помош на моќните математички алатки, ќе се обидеме математички да ги опишеме природните законитости на ноќното небо, на движењата на планетите, на звездите на ноќното небо, но и да навлеземе подлабоко во причините, во силите што ги го причинуваат ова привидно ноќно движење на небесните тела. Затоа повелете, изучувајте физиката, астрономијата и астрофизиката во нашиот програм Мали возрастни гениалци, ќе сознаеме и ќе се дружиме сите заедно.